Јас сум Владанка Димковска, еден од организаторите на настанот на секој му треба топлина, топли срце. Целава идеја тргна од првично од настанот кој што се случил во Софија минатата година и оваа година. Тоа станало еден вид на традиција во Софија да се закачуваат јакни на дрвјата, всушност да се собираат донации за социјално загрозените семејства и за бездомниците. И така дојде идејата до мене и сватив дека мора да се преземе иницијатива, бидејќи во студените денови тие луѓе имаат најголема помош, имаат потреба од најголема помош и навистина ние сме тие кои што можеме да им помогнеме. Сето ова почна герилски, се контактирав со Јована и Нано, газдите на Нано бар. Они повеќе пати имаат правено хуманитарни акции и веднаш прифатија дека да, треба да се направи нешто вакво, ја презема иницијативата и заедно почнавме да ја го организираме целиот овој настан. Почнава да се јавуваат луѓе на кои што навистина им требаат работи за дома, значи зборам за навистина социјално загрозени семејства. Сакам да кажам дека работиве нема да се соберат и нема да останат заборавени во некој магазин, туку навистина сакаме да стасаат до оној на кој што му се најпотребни. Акцијата ќе трае еден ден. Првичната замисла беше, кога беше се уште герила акција, да трае 4, 5 и 6, но со оглед на тоа дека беше настанот замислен на улица на Македонија, па најавуваа многу лоши временски услови, се договоривме акцијата да биде во Нанобар на 6 цел ден, но тоа не значи дека не можат луѓето да донесат доколку имаат нешто и некој друг ден, ако не се слободни на 6. Настанот е од 1 до 9, 10, таму ќе сме цел ден. После тоа, 5-6 јакни, или повеќе, не знам, зависи од бројот, симболично ќе бидат закачени на улица Македонија, со цел да се подигне свеста кај народот, дека сите можат да преземат иницијатива, дека не треба да очекуваат некој друг тоа да го направи, дека тоа може да го направат во својата општина, во својот град, било каде. Не треба да очекуваат да има организација позади нив, бидејќи сами сме одговорни за она што допринесуваме во општеството и секоја промена треба да почне од нас самите за да има некаков ефект. Ке имаат порака јакните на нив, за кого се наменети, дека на секој му треба топлина, дека секој може на некому да помогне, дека секој може да преземе иницијатива. Јас мислам дека без оглед на тоа какви луѓе се познаваме и сите случувања и се што се случува и знаеме, свесни сме во какво општество живееме, јас мислам дека до луѓето ќе допре на база на емоција. Првичната идеја ми дојде од тоа, бев во Брисел, видов дека и таму има многу бездомници, дека тоа е проблем и на големите земји кои што имаат реално по милиарда пати поголеми услови од нас. После тоа, по база на случајност, видов бездомници во Македонија кога се вратив и сликата ми се врати флешбекот и сватив дека јас ништо немам направено и дека јас можам да направам нешто, навистина можам да помогнам. Целата иницијатива беше да не се чека, него веднаш да се преземе нешто. Значи, директно, од рака на рака, да се предаде помошта на човекот на кој што најмногу му треба. Значи, дури ако има бездомници, можат слободно да дојдат, ќе им дадеме јакна, таму на лице место. Не е, бидејќи чекањето, поминува зимата. Значи, се собираат средства и поминува зимата. Не може да, не знам колку е ефективно. Тоа беше моето размислување. Не знам дали е најправилно, не знам дали е точно, не знам што ќе биде, ама мислам дека треба да се проба и мора да се проба. Да, ако има некој чебли, слободно може да донира. После тоа за деца, за возрастни, значи секаков тип на зимска гардероба. Значи, навистина е битно гардеробата да биде зимска, бидејќи сите имаме секаков тип на гардероба дома која што сакаме да се ослободиме, да ја подариме, да ја однесеме на некој на кој што му е најпотребна, ама сега приоритет е зимската гардероба поради минусните температури што се најавуваат.
да дојдат сите во Нанобар на 6 и сите кои што имаат можност да донираат и сите оние кои што имаат потреба да земат нешто. Значи, сакам да кажам дека луѓето кои што навистина немаат, а се срамат јавно да го да побараат помош, да кажат дека немаат бети, навистина, а и тоа не е проблем само кај нас. Општо, сегде во светот на глобално ниво е проблем да кажеш дека немаш, дека не си во состојба да си приуштиш нешто. Слободно да дојдат и да ќе добијат, мислам, ќе земат, бидејќи иницијативата да му се помогне на секој кој што има потреба од тоа.